Во Лондон, вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски и британскиот министер за услуги, мали бизнис и извоз во Министерството за бизнис и трговија, Герет Томас, ставија подпис на договорот влада со влада, дел од стратешкото партнерство со Обединетото кралство. Со подпишувањето на земјава и се ставаат на располагање 6 милиарди евра за инфраструктурни и капитални проекти, пари кои ќе се користат само за проектно финансирање. Николовски уште еднаш повтори, станува збор за историски договор кој на земјава ќе и донесе развој. Ова го гледаме како одлична можност за целата држава да се развива. Веќе имаме 3 проекти кои што се подготвени. Тоа е проектот за брзата железница на коридор 10, здравствениот проект за болници и секако проектот за образование за медицинскиот факултет. А во претстојниот период ќе бараме нови проекти во секторите за енергетика и животна средина. Според британскиот министер, овој меѓувладен договор е значаен чекор напред во идната трговија меѓу двете земји. Вели, инфраструктурните инвестиции се клучни за поголем економски раст и подобар живот на граѓаните, а токму тоа е, како што рече, нивна заедничка цел. Ова ново партнерство е значителен чекор напред во идната трговија меѓу нашите две држави. Навистина сум возбуден што македонските и британските бизниси ќе работат заедно за да можат да испорачаат битни инфраструктурни проекти во Македонија. Меѓувладиниот договор ќе поддржи испорака на клучни проекти. Со парите според планот ќе се градат двата колосеци на брзата пруга од Табановце до Гевгелија, клиничката болница, медицинскиот факултет и студентскиот дом во Штип, болницата во Кичево, како и реновирање на болницата во Тетово. Од 6 милиарди евра за овие проекти на владата првично и се потребни 2,2 милиарди евра. Од она што досега е познато е дека средствата не мора да се искористат во целост, но според најавите во следниот период ќе се работи и на нови проекти во енергетиката, животната средина. По подпишувањето на договорот во Лондон, тој ќе треба да биде ратификуван во Македонското собрание, а да помене и на влада во Британија. Откако ќе се заврши тој процес, според најавите, ќе треба да почнат и официјалните разговори во однос на начините на финансирање и начините на реализација на проектите. Николовски се надева дека летово ќе имаме веќе договори, а на есен земјава ќе почне и со работа на терен.